Јас сум пораснета во космополитски дух. Мене моите родители ме воспитаа дека сите луѓе сме еднакви во светот и дека ние треба да се обединиме во различностите. А досегашното мое животно искуство ми кажува дека генерално национализмот доаѓа од таму што ние не ги познаваме разликите на другата нација. Значи, не знаеме да ги вреднуваме различните карактеристики што ги има другата нација, а во исто време и немање на никаква желба да се запознаат културните и традиционалните вредности на другата нација. Имајќи предвид дека секоја една индивидуа сама по себе и секоја една нација може бесконечно да расте и да се развива и културолошки, и интелектуално, и духовно, и обштествено, ние ќе мора на крајот на крештата да се обединиме во различностите, затоа што само така ќе можеме да одиме понатака.